Рано утрово ги посетив семействата на опожарените куќи и се сочувствувам со нивната трагедија. После удар на гром, за неполн час изгореа 4 семејни куќи, кои што оставија пустош зад нив. И сета онаа нивна печалба во животот ја снема за 5 минути. Се надевам дека нашата помош ќе им биде од огромно значење, бидејќи понудена им е сместување на дел од семејствата во домот за стари лица и дел во интернатот, каде што ќе им бидат обезбедени топли оброци. Јавните комунални предпријатија веднаш излегоа на терен, уште раните утрински часови, и со своите единици пристапија кон чистење на опожарените куќи. За среќа, пожарот не однесе човечки жртви. Причината е огромна материјална штета. Речиси до темел се изгорени 4 семејни куќи. Ги повикувам сите обштествено одговорни компании да помогнат, секој во доменот на можностите, и хуманите граѓани на општина Прилеп, па како не и апелот и на граѓаните на цела Македонија, да помогнат се со цел да се обноват овие домови и семејствата повторно да се вратат во нормален живот.